28 октомври 2018 година. Под јужно струење и понатаму во текот на денешниот ден недела и утре понеделник ќе биде стабилно времето со појава на јужен ветер. Некаде брзината на ветерот ќе достигне и над 60 километри во долж поврдарието и Штипскиот регион, температурите 24, 25 степени. Во понеделник утре можно е во крајните западни и југозападни делови да проврне дожд, а дорека промена на времето ќе има во вторник попладневните часови, каде што се очекува некаде да има и пороен дожд. Врнежи повеќе ќе има во северните, северозападните, западните и југозападните делови од нашата држава. Малку температурите за степен два ќе опаднат, меѓутоа нема да има голема разлика. Лето во ноември. Ете така ќе биде времето до крајот на наредната недела, поточно до крајот на наредната работна недела. До кај петок температурите може да се искачат и до 26, 27, пикот врвот можеби 28 степен. Ете вакво време се очекува до крајот на работната недела, а некаде промена на временската состојба се очекува од кај сабота. Значи, лето во ноември во текот на следната недела. Толку од Метео Велес. Следете ни понатаму. Метео Велес. Велес.